Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Со културно-забавната манифестација Бело лето 2016-та во Охрид символично ќе се означи почетокот на летната туристичка сезона. Манифестацијата ќе започне со централниот настан, концертот на Владимир Четкар, а ќе настапат и групата Каранос, перкусионистичкиот бенд од Воден, Грција, како и охридските диджеи Никола Тони и Никола Фром Охрид. На денот на манифестацијата, сите угостителски објекти ќе имаат неограничено работно време. Бело лето за почеток на летната туристичка сезона во Охрид. Оваа година манифестацијата ќе се одржи на 1 јули, а ќе започне со концертот на светски познатиот Владимир Василевски Четкар секстет. Покрај Четкар настапи ќе имаат и групата Каранос, перкусионистички бенд од Воден, Грција, како и охридските диџеи Никола Тони и Никола Фром Охрид. Паралелно тие ќе имаат придружба од професионална жонглерска екипа која за прв пат во Охрид ќе изведе жонглирање со врвна лед поинт технологија. Сите години имавме претежно артисти кои што доаѓа од други градови, односно од Скопје со еден централен настан. Оваа година малу го дадовме импактот, односно акцентот го ставивме на наши домашни изведувачи. Се разбира, има и што да понудиме. И направивме една пошарено лика програма која што верувам дека ќе биде интересна и за сите охригени, меѓутоа и за сите посетители. Концертот на Владимир Четкар ќе се одржи во предворијето на Црквата Света Софија со почеток од 19 часот. Ќе биде навистина една фокусирана, кондензирана програма, енергична, како летна програма, да луѓето ги мотивираме уште повеќе да продолжат после концертот, да се забавуваат и да уживаат во Охрид, во убавините на Охрид. На денот на манифестацијата, сите угостителски објекти ќе имаат неограничено работно време. Центарот за јавно здравје од Охрид навремено ги врши сите потребни прскања против комарци на територијата на општините кои што ги покрива. Атанаско Михаилов, директор на центарот, вели дека покрај прскањата против комарци, поради проблемот со белите пеперутки, прскање вршат и во таа насока. Иако вели, овој проблем не е под нивна надлежност, току истиот треба да го реши Министерството за земјоделство. Навремено се вршат сите прскања против комарци на територијата на општините кои ги покрива Центарот за јавно здравје од Охрид. Атанаско Михаилов, директор на центарот, истакна дека завршено е со ларвицидното прскање во сите општини, завршено е првото прскање од земја, а беше направено едно прскање од воздух. Во овој период се направени три прскања против комарци кои што се буквално во системот на програмата за прскање запазени точно во соодветните термини. Сега ќе продолжиме со уште едно прскање од воздух, после него одма ќе следува уште едно прскање од земја и уште едно ларвицидно прскање од воздух, кое што ќе го направиме во пределот на Студенчишко блато, бидејќи таму не може внатре да се влезе, ќе мораме тоа ларвицидно да го направиме од авион за да може да се уништат ларвите во Студенчишко блато, кај што и најмногу се сконцентрирани. Михаилов истакна дека проблемот со така наречените бели пеперуги, чие место на живење се шумите, не е на Центарот за јавно здравје ниту на локалната самоуправа, туку е проблем на Министерството за земјоделие, кој проблем се решава со запрашување во ларвицидната фаза на шумите. Меѓутоа, бидејќи се појавија, како и минатата година, оваа година ние и без да имаме ингеренции стручни тоа да го правиме, пробаме во делоите кои што се од централното градско подрачје, таму кај што најмногу ги има со запрашување, со средства кои што ги користиме против комарци, реагираат овие бубачки и на такви средства, да барем да го намалиме количеството на пеперуги во централното градско подрачје, таму кај што најмногу ги има. И тоа, проблемот со тоа прскање нема да го решиме трајно. Трајно може да се реши проблемот единствено ако Министерството за земјоделие си постапи според законските ингеренции да се направи прскање ларвицидно и противбубачки на шумите, кај што најмногу ги има. Ние ќе продолжиме со прскање на деловите од градот, но тоа прскање е инцидентно и локално, а проблемот е системски и треба да го реши Министерството за земјоделие, кои се известени за овој проблем и треба да превземат соодветни мерки. Најавите се дека во моментов има зголемен број на пеперутки во Охрид, но ако се појави потреба, ќе реагираме и во другите општини, додава Михаилов.
Најчести прошивки по вода кои што ги бараат туристите се заливот на Коските, манастирскиот комплекс Свети Наум, стариот дел на градот, а интересна релација е и Радожда поради пештерните цркви кои што ги има, вели Димитар Матовски, собственик на пловен објект. Собствениците на пловни објекти оваа година се надеваат на плодна туристичка сезона. Собствениците на пловни објекти подготвени за новата летна сезона. Тие очекуваат убава туристичка сезона, а туристите веќе ги бараат нивните услуги. Прошетките по водите на Охридското езеро се поатрактивни за туристите. Најинтересни за странците се заливот на Коските, манастирскиот комплекс Свети Наум и Канео, кои сакаат да ги видат од другиот дел на градот. Најчесто се барани околу стариот дел на градот, затоа што се и најкратки, а и со еден збор се најефтини. Тури, а доста се барани кога ќе почнат, значи, гужвата од кај 1 јули за Свети Наум, заливот на Коските. Интересна релација му е да одам према Радожда, Струга, Калишта. Ради таму му се многу интересни на туристите пештерните цркви кои ги имат, како што се пештерните цркви од Света Богородица и Архангел Михаил во местността Радожда, во селото Радожда. Од неодамна на Охридското езеро плова неколку катамарани кои се едно од најатрактивните доживувања на бројните гости кои го посетуваат Охрид. Нередко влюбените млади токму на среде езеро се запросуваат, венчаваат, регистрираат, вели младиот Димитар. Сега последно пред месец дена имавме се регистрираја повторно на катамаранот. Запросување прошлата година имавме некои 4, се надеваме дека и оваа година. Му е поатрактивно, значи необично се возат пола сат, сат, па ќе застане мажот, како што му одликува и ќе побара за жена и така. Гледката од брод, катамаран и кајче пленува бидејќи на едно место може да се видат планините кои го обкружуваат езерото, а доста барани се и нокните возења, додава Димитар. Најбарана дестинација за охријани за летување и оваа сезона е Грција, иако не изостануваат и Албанија, Бугарија и Србија. Туристичките агенции нудат разновидни понуди од 100 до 1000 евра, зависно од дестинацијата и сместувањето. Бројот на граѓани кои што веќе уплатиле за летување е доста солиден, велат од агенциите. При изборот на летна дестинација, граѓаните доаѓаат до дилемата кое место да го изберат за одмор, сместување, дали да изнајмат вили без храна и пијалаци, но да си бидат накратко сами собственици, или пак да бидат дел од прекрасните хотели што ги нудат агенциите, односно all-inclusive понудите каде што со сместувањето добиваат храна, пијалаци и ужина. Врз изборот на местото за престојување влијаат и повеќе фактори. Клучен фактор е избраната дестинација. Грција и ова лето е топ дестинација за која агенциите имаат креирано најмногу понуди со суми кои одат во комбинација со секаков џеп. Оваа сезона покрај интересот за Грција која убедливо води пред другите, охриѓани пројавуваат интерес за летување во Албанија, Црна Гора, Турција, Бугарија, па дури и Шпанија. Понудите се за сечи вкус и желба. Најзаинтересирани се охриѓани патуваат на грчките одморалишта, на Халкидики и во пределот Парга и Левкада. Цените се пристапни за сечи џеп, да кажам. Има, значи, аранжмани 7 дневни од 100 евра па нагоре за сместување во приватни вили, па после за хотели од 350-400 евра за 7 дневни аранжмани, каде што имат и all-inclusive и ноќавање со вечера. Големи промоции има на турскиот пазар за Анталија и може да се патува за 400 евра, 390-400 евра во најмонденските турски одморалишта на база све вклучено, all-inclusive, познато кај нашите клиенти. Покрај понудите за лето 2016 во соседните држави, туристите имаат голем избор да уживаат на охридските плажи. Освен Охрид, граѓаните имаат можност да ги искористат убавините и на Дојран, Струга, Преспа. Речи си за истите пари, па дури и поевтино. Од 1 јули ќе се зголеми капитацијата за матичните лекари за 10%. Со ова покачување ќе бидат опфатени 1085 приватни здравствени установи или вкупно 2800 лекари. Се работи за средства од 188 милиони денари или нешто над 3 милиони евра на годишно ниво.
Од 1 јули, како што беше најавено, ќе дојде до зголемување на капитацијата за матичните лекари за 10%, изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Тоа, како што додаде, значително ќе им помогне на над 1600 тимови на матични лекари во Македонија. Се работи за средства од 188 милиони денари, нешто над 3 милиони евра на годишно ниво. Нешто што, верувам, додатно ќе ги мотивира, ќе ги стимулира, ќе ги охрабри. Купно 1600, над 1600 тимови на матични лекари, кои што работат широм Република Македонија. Значи тоа беше наше ветување, да повторам, и тоа ветување ќе биде реализирано сега од 1 јули, значи за неколку дена, за 3 дена сега, веќе капитацијата ќе биде 55 наместо 50, односно ќе се реализира ветеното зголемување за 10%. Ова ветување беше дадено во декември минатата година од страна на Министерот за здравство Никола Тодоров и директорот на Фондот Стефановски. На почетокот на годината поголема капитација добија стоматолозите, а за 3 дена ќе имаат и матичните лекари. Намалена цената за повеќето типови на инсулини и истата терапија ќе биде навремено достапна и во потребни количини на лекот преку учество на Зегин на тендерот за набавка на инсулинска терапија. Фармацевската компанија Зегин заштеди 6,5 милиони евра од буџетот на Министерството за здравство. Преку учество на аукцијата на тендерот за набавка на инсулин, глукагон, инсулински игли и ленти за мерење шеќер, инсулински пумпи со потрошен материјал за периодот август 2016-август 2018 година за болните од диабетес. Фармацевската компанија Зеген му заштеди на Министерството за здравство 6,5 милиони евра од буџетот. Прито особено важно е што Зеген преку учество на повеќе ставки на инсулинскиот тендер успеа да ја намали цената на повеќето типови на инсулини и со тоа да има возможи на пациентите на времена достапност на лекот и количини необходни за континуиран третман по пониски цени. Зеген ги обезбеди истите вакцини Новамикс 30 за 3 милиони и 100 евра поевтино од предходниот добавувач Феникс Фарма. Зеген со ова уште еднаш ја потврди својата доктрина до здравје до најевтин лек. Компанијата Зегин денеска на Министерството за земјоделство, шумарство, водостопанство и Агенцијата за храна и ветеринарство им испорача 250.000 вакцини за болеста чворова кожа, кај добитокот. Со обезбедувањето на дефицитарните вакцини комплетно ќе се намалат штетите кај сточарите. 15 предлог проекти ќе бидат финансирани од Фондот за иновации и технолошки развој во вредност од 30.000 евра. Фондот за иновации одржа инфосесија за појаснување и обука за аплицирање за користење на овие средства. Повикот трае до 1 август, а на истиот може да аплицираат компании кои што постојат помалку од 6 години на македонскиот пазар. Сите компании и микро, мали и средни предпријатија кои што имаат идеја да развијат свој бизнис врз база на иновација, може да аплицира за добивање на средства преку третиот јавен повик на Фондот за иновации. Истите треба да постојат не подолго од 6 години во моментот на аплицирање, а средствата кои се доделуваат се преку инструментот за поддршка, односно кофинансирани грантови. Средствата кои што се на располагање се за околу 15 предлог, финансирање на околу 15 предлог проекти, и се во износ од 30.000 евра по предлог проект, од кој што 85% од вкупниот буџет на проектот го финансира и финансирано страна на фондот. Компаниите преку овие средства ќе може да ги реализираат своите идни идеи да допринесат за својот собствен развој. Заинтересираноста за овие грантови е најмногу кај IT компаниите. До сега на предходните два јавни повика имаме најмногу изразено интерес од IT компаниите, меѓутоа има финансирано проекти од други индустрии, како што се електро, машинската индустрија, прехранбената индустрија, исто така од областта на земјоделството и слично. Средствата од Фондот за иновации ги има искористено и една компанија од Охрид, која во моментов е прикрајна реализација на својот проект. Повикот е отворен до 1 август оваа година. Во Струга подпишана спогодба за основање на локален економски социјален совет. Целта на спогодбата е зајакнување на социјалниот диалог на национално и на локално ниво, поттикнување на колективното договарање и воспоставување на инфраструктура за колективно договарање на ниво на сектор и воспоставување на механизам за мирно решавање на работните спорови.
Подпишана спогодба за основање локален економско-социјален совет во Струга. Советот ќе има консултативно советодавна функција, ќе разгледува прашања и ќе дава мислења, предлози и препораки до градоначалникот и Обштинскиот совет за одредени прашања од економско-социјалната сфера. Председателот на Сојузот на синдикати на Македонија Живко Митревски заклучи дека подпишувањето на спогодбата представува еден континуитет во делот на реализацијата и развојот на социјалниот диалог во Република Македонија. Со формирањето на локалниот економско-социјален совет се овозможува институционална алатка преку кој социјалните партнери, тоа значи синдикатите, работодавачите, локалната самоуправа, градоначалникот, имаат средство преку кој можат да реализираат низа значајни политики, пред се од социјален аспект. Овој совет овозможува развој на социјалниот диалог и постигнување на повеќе цели од аспект на тоа што ќе води грижа за развој на социјалната економска положба на граѓаните и на работниците во Струга. Митревски додаде дека Советот ќе овозможи и процесно усогласување на потребите на пазарот на трудот со степенот и видот на образование на ниво на Општина Струга. Ќе овозможи градење специфичен облик кон креирање на политиките на вработување, посебно на младите, и ќе води сметка за потребите на граѓаните во процесот на работното ангажирање. Председателот на Конфедерацијата на слободни синдикати Благоја Ралповски истакна дека оваа спогодба представува една голема шанса за сите граѓани. Подпишувањето на меморандумот за основање на локално економско социјалниот совет представува една голема шанса за сите граѓани во општина Струга, за бизнис, за изнисата и за нас како социјален партнер. Подобрувањето на стандардот, социјалниот делот ќе бидат едни од главните мотиви за изнаоѓање на решенија за кои што се заинтересирани граѓаните и бизнис заедницата. Мислам дека ќе се продолжи успешната приказна на другите локално економско социјални совети што функционираат низ Република Македонија. Председателот на Организацијата на работодавачи на Македонија Ангел Димитров истакна дека преку овој совет почнува да се води еден диалог меѓу представници на работниците, бизнис заедницата и локалната самоуправа. Овде се судираат интересите за крупни економско-социјални прашања и на вработените, и на работодавачите, и на локална самоуправа, и заеднички се бараат излезни решенија. Ние сметаме дека таквите излезни решенија и предлози кои се заснивани на еден компромис помеѓу сите засегнати страни се многу подобро решение и ги избегнуваат идните конфликти. Сите овие предлози за надминување на некои проблеми или за подобрување на бизнис состојбата во општината ќе бидат резултат на еден ваков диалог. Инако, основањето на локален економско-социјален совет во Струга е во рамките на проектот за напредување на социјалниот диалог кој го финансира Европската унија, а го спроведува меѓународната организација на трудот. Крајна цел на проектот е подобрување на трипартитниот и бипартитниот социјален диалог како начин за постигнување економски развој и социјален напредок. Успешно реализирана интернационалната дводневна джип турнија. Сите возила ја поминаа предвидената стаза со должина од 80 км земјен пат и 30 км асфалт, кој што водеше до селото Косел, па се до кампот Љубаниште. Учесниците задоволни од предвидената рута истакнаа дека наредната година ќе дојдат во што поголем број. Охридскиот клуб Офроуд Охрид Македонија успешно ја реализираше првата интернационална джип турнија. Настанот започна во 7 наутро кога сите учесници уредно добија стартни броеве. Манифестацијата ја отвори градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски, пошто следеше караванско возење од стартната позиција, националната установа Григор Прличев Охрид. На првата кратка пауза во село Куратица се приклучија уште 4 джипа, кои учествуваа до крај на дводневната тура. На дводневната интернационална турнеја учествуваа представници од офроуд клубови од цела Македонија, како и од соседните земји, а секако највпечатливо беше и пристигнувањето на клубот од Полска, кои поминаа најдолг пат за да присуствуваат на оваа тура и да ги видат убавините на Охрид и Охридската околина. За прв пат сме во Охрид на ваква турнеја, идеме од Прилеп, од офроуд Прилеп клубо, Гоце Доцуловски со екипа, 15 джипа, 30 души, недојдени во Охрид на ова джип турнеја. Патеката е одлична, добра тура, и пак би учествувале, сни биле и на други организации, или овата сега, мислам дека е едно од најдобрите, организирана. Дојдеме од Кичево, офроуд убавините на Бистра, автомото друштво, па убавините се прекрасни. Охрид е еден дел прекрасен, што имат од две страни
се греат през Панското езеро и од другата страна се греат Охридското езеро. Со 14 джипа сме моментално. Членови сме околу 30. Искуството е феноменално. Јас сум из Полски, мамна име Дарек. Дојдов од Варшава, Полска. Се викам Дарек. Дојдов со мојата пријателка Беата. Прв пат доаѓаме тука. За нас е големо задоволство што сме тука. Имам 20 годишно искуство со офроуд возење. Многу сум задоволен од ова искуство и впечатоците. Би сакал да го повторам ова и во наредна прилика ќе ги доведам и моите пријатели. Турата заврши во кампот Љубаништа, каде за сите учесници беше предвидена вечера, збогатена со музичка програма и кампување. Наредниот ден учесниците има можност да вкусат дел од охридската традиционална храна, а денот продолжи со истражување на убавините во овој предел од Македонија. 14-годишниот охриѓанец Климент Боев добитник на две награди на меѓународниот арт фестивал Доријана. Боев со 99 поени го освои првото место со инструментите гитара и тапани, како и специјалната награда од жири комисијата. Дека охриѓани се таленти во сите сфери од животот, покажува и 14-годишниот музичар Климент Боев, кој се закити со две награди на меѓународниот арт фестивал Доирана, кој се одржува од 20 до 28 јуни во Гевгелија. Фестивалот се одржа во Гевгелија, иако се вика Доирана. Таму тропав на тапани и на гитара. Таму освоив прво место. Ето, јас освоив прво место со гитара и тапани. Со 99 поени и специјална награда од жири. Климент Боев научил да свири на тапани на 4 годишна возраст, а на гитара на 7 годишна возраст. Љубовта кон музиката ја добива од најмала возраст, а негови музички идоли се групите Пантера, Металика и Мегадет. Како што раскажува овој млад музичар, овој вид на музика е многу малку застапен во Охрид, а негова желба е во што поскоро време да оформи свој бенд. До сега учествувал на хуманитарен концерт организиран од страна на Црвениот крст од Охрид, како и на регионален и државен надпревар. Првиот регионален беше овдека во Охрид. То беше во училиштето Христо Узунов. Таму освоив 97 поени прво место и со тоа идов на државен надпревар. Таму освоив второ место со 83 поени. За овој музички талент доволно време за вежбање во текот на денот се час до два, а Охрид во секој поглед треба да ја охрабри ваквите музички таленти, да растат и да се развиваат во духот на музиката од секој жан. Обштинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питосевски ќе врши упис на ученици во прва година за учебната 2016-2017 година. Училиштето нуди можност за запишување во повеќе образовни профили и тоа. Во угостителско-туристичката струка, според наставните планови и програми за стручно образование за профилите келнер, готвач, тригодишно образование за профилите угостителски техничар за рурален туризам и хотелско-туристички техничар, четиригодишно образование. Во Спортската академија за спортски талентираните ученици, според наставен план и програма за гимназиско образование, спортска гимназија за профилите спортска паралелка по ракомет, спортска паралелка по кошарка и спортска паралелка по футбол. Приемот на документи во првото пријавување во јунскиот уписен рок ќе се врши на 28 и 29 јуни 2016 година, додека за второто пријавување на 4 јули 2016 година. Во прва година учениците ќе бидат запишани во 8 паралелки во угостителско-туристичката струка и во 3 паралелки во спортската академија. Обштинското угостителско-туристичко училиште Ванчо Питошевски е познато како училиште каде се образуваат квалификувани стручни кадри од областта на угостителството и туризмот, како приоритетна стопанска гранка во развојот и афирмацијата како на Охрид, така и на државата, врвни спортисти и ни репрезентативци на националните селекции, диплома која што е меѓународно призната и каде што теоријата се преточува во практика, се негува толеранција и другарство, надпреварувачки дух и учество на многу државни и меѓународни надпревари. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза.
Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Одва телевизија и имајте пријатно попладне.